Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани информираше дека е донесена уредба за изменување и дополнување на уредба за поблиски критериуми за директни плаќања, односно за мерката 1.4 се додава нова која гласи дополнителни директни плаќања од подмерка 1.1 за произведена и предадена оризова арпа во регистрирани откупувачи. Корисници на оваа подмерка се земјоделските стопанства кои имаат засејани и ожнеани површини со ориз и се корисници од подмерката 1.1 на оваа уредба и оствареното производство на оризова арпа од род 2018 година да е предадено на регистриран откупувач или во сопствениот преработувачки капацитет, запишан во регистарот на откупувачи за количините кои се произведени и предадени во период од 1 октомври до 25 декември 2018 година, кои не надминуваат 5,5 тони по хектар. Висината на директните плаќања изнесува 5 денари по килограм. Корисници на оваа подмерка се земјоделските стопанства кои имаат засејани и ожнеани површини со ориз и се корисници од подмерка 1.1 на оваа уредба и остварено производство на оризова арпа од род 2018 година и производството да е предадено на регистриран откупувач или во сопствен преработувачки капацитет, запишан во регистарот на откупувачи, за количините кои се произведени и предадени во период од 1 октомври 2018 година до 25 декември 2018 година и за количини кои не надминуваат 550 килограми по декар. А исто така, сите откупувачи регистрирани, значи, се известени. Сакаме да напоменеме дека земјоделските производители во подрачната единица се должни само да донесат потврда од регистрираните откупувачи. Ево, тоа е потврдата која ќе ја издадат, значи, регистрираните откупувачи и не е потребна никаква дополнителна документација. Оризопроизводителите потврдите за количините кои имаат предадено ќе ги извадат од капацитетите, а платежната агенција врз основа на пријавената површина и предадена оризова арпа ќе изврши пресметка и ќе бидат исплатени средства во таа количина.